Почитувани, помпезно најавуваниот старт на предвремениот откуп на тутунот не се случи, затоа што власта во заминување ги изложат земјоделците и се уште нема обезбедено пари за откуп. Вчера вратите на тутунскиот комбинат Прилеп останаа затворени, а тутунот им беше вратен на индивидуалните тутунопроизводители. Да подсетим, само пред неколку дена во Собранието на Република Македонија Ставрески ја убедуваше целата македонска јавност дека тутунскиот комбинат Прилеп е во одлична финансиска состојба. Дека во 2016 година очекува прилив на огромни суми во буџетот на Република Македонија на име на акцизи. Но наспроти неговите тврдења, пратеничката Ана Лашковска, негова сопартичка, изјави дека тутунскиот комбинат се уште нема обезбедено средства за откуп. Според Лашковска, за откупот на годинашната реколта на тутун, менеджментот очекува кредит од домашните банки. Ставрески да одговори зошто ги лажат тутунарите. Како тутунскиот комбинат ќе плаќа акцизи ако нема пари за откуп на тутунот? Власта целосно ги уништи Прилепскиот тутунски комбинат и ги обезвредни акциите на акционерите. Власта се пали со подпишан договор со Филип Мори, а оваа година тутунскиот комбинат има рекордно ниско ниво на производство на цигари. Каде е ефектот од тој договор? И покрај субвенцијата од 60 денари по килограм, количините на произведен тутун во последните неколку години рапидно се намалуваат како резултат на огромните трошоци за производство на тутун, наметнати пред се од премиерот во заминување, господинот Груевски. Почитувани тутунопроизводители, после изборите на 24 април 2016 година, власта на СДСМ ке ги зголеми субвенциите за тутун и до 75 денари по килограм и комплетно ке ги подобри состојбите со откупот на тутун. Ви благодарам.